риновирусите земаа замав, речи си нема кој не се жали дека има запнат нос и дека има проблем со дишењето. Но како да си помогнеме со исхраната? Од исхраната треба да ни биде најголемиот сојузник. Не само медикаментите, треба се разбира да го јакнеме имунитетот. Се советуваме со Билјана Ристевска, нутриционист. Добро утро. Добро утро, благодарам на поканата. Мислам дека освен мене нема кој не дојде да ви се пожали дека има запнат нос. Што да правиме? Кое е решението? Во прва рака секогаш нутриционистите советуваат премивки со солена вода. Но дали само тоа го решава проблемот? Секако дека не. Секако дека не, да. Точно, риновирусите се вид на вируси кои што генерално се првите предизвикувачи на настинка. Практично тоа се вируси кои што го напаѓаат горниот респираторен систем и со самото тоа имаат влијание врз назално врз дишењето, врз болките во грлото и понатаму врз малаксаност, односно немојки на целиот организам и телото. Симптомите практично како сега што напоменувам се затнатност, меѓутоа некогаш може да оди скоро со обратно. Да имаме често течење на носот, односно постојано течење на носот со бистра, дури воденикава слус или течност. Добро, тогаш велат сигурно е настинка. Точно, да. Меѓутоа и затнатиот нос знае да е настинка. Понатаму болки во грлото, кашлица се јавува почесто. Во полоши ситуации може да се јави зголемена телесна температура. Понатаму малаксаност на телото како што да, секако солзење на очите може, црвенило на очите и болка во синусната регија, практично над носот и слепоочниците. Од таа причина, ние нутриционистите советуваме дека во текот на целата година треба да се јаде храна која што е богата со антиоксиданси. Практично тоа се молекули кои што се борат за здравјето на ќелиите, односно нашите клетки. Со самото тоа се борат за добар имунитет и добро здравје на целиот наш организам. Под акт антиоксиданси спаѓаат витамините и минералите и не само тие, туку и други материи кои што ги внесуваме преку храната во нашиот организам. Понатаму многу важни се масните киселини како омега-3 и омега-6 во добар сооднос, масните киселини кои што треба да ги внесеме и полифенолните соединенија исто така како дел од заштитниот, односно одбрамениот механизам на нашиот имунитет. Што значи тоа во намирување? Сега вака, при настинка, популарно, многу традиционално и често се споменува на пилешка супа и ние често ја кажуваме дека треба да се конзумира при настинка, грип или или пат на имуниот систем. Што тоа значи? Значи да си подготвите дома супа или чорба од разни зеленчуци во кои ќе додадете пилешко месо, односно може и цело пиле се додаде, меѓутоа препорака е тоа пиле да знаете од каде неговото потекло, како е хрането, односно да биде органско пилето, за да ги добиете сите оние бенефити кои што ги бараме од истото. Делува антиинфламаторно оваа супа врз нашиот организам, односно антивоспалително. Понатаму цитрусите, како што ги напоменав, изобилуваат со С витамин, антиоксиданс, кој што се грижи за уништување на оние вирусни клетки во нашиот организам, а со самото тоа создава поволни, односно позитивни клетки кои што ќе се изборат против вирусот. Лукот, кромидот и празот, кој што точно, кој што така, кој што го чистат организмот од агресорот, практично една прас манџичка доколку се подготвите, она слус кој што ќе пушти празот е многу позитивно делува, е делотворна за нашите бели дробови, односно го исфрламе слузот, односно шлајмот кој што се насобрал ако има во белите дробови, меѓутоа оној кој што застанува некаде тука меѓу грлената регија и носот, значи она што е трансферот меѓу носот и грлото, секако дека со конзумација на прас ќе биде исфрлен. Традиционално познати оној чај кој што го подготвуваме со кромид, односно и лушпиот кромид во домашни услови. Затоа го напоменав и кромидот во кој што се додава лимон, во кој што може да додадете едно јаболко за да го неутрализирате вкусот од кромидот, да додадете некој лист од ловор и да си направите природен чај во домашни услови кој што треба да го пиете најмалку 3 до 4 пати од 150 до 200 мл и лукот на сите познат како природен антибиотик. Кога ги споменувате чаевите, кои, да речем, тревки имаат најголемо антивоспалително дејство?
како што напоменав, значи зачини се тоа практично летревки, има ориганото, посебно дивото оригано, понатаму рузмаринот, сега ловоровиот лист што го напоменав, и понатаму не следат маточината, зелениот чај исто така има антиинфламаторно големо дејство, меѓутоа тој во ограничена количина. Една чаша чај од зелениот чај е сосема доволно во текот на денот. Кофеин во него. Секако, и затоа нели се препорачува една чаша, кај дечињата и не мора да давате зелен чај, може чајче од мајчина досичка, планински чај, значи сите оние чајови кои што ги имаме на нашето поднебје. Понатаму после овие следува ѓумбирот во свежа сирова форма, содржи материја која што се грижи за нашиот имун систем, односно делува незина мета се, нели, овие риновируси. Понатаму е добар против кашлица. Чајот од ѓумбир, нели, доколку го подготвите, е добар против, односно за намалување на кашлицата, исто така е добар за нашиот имун систем. Добро, оние кои што имаат проблем со желудникот од ѓумбир им пречи, која е комбинацијата, еднаш ми ја имавте кажано, комбинацијата која што го неутрализира? Така, сега вака, ѓумбирот при здрав организам, кај здрав организам не би требало да пречи во соработка со желудникот. Напротив, тој се дава за намалување на тегобите практично кај трудници, како што ќе се јави нели она зголемена киселина во желудникот, како што ќе се јави пождригнување, како што ќе се јави нели некој грч во желудникот или гадење. Се дава ѓумбирот. Меѓутоа луѓе кои што имаат хроничен проблем со желудник, односно гастропроблем, треба да внимаваат во неговиот днес, односно да го внесуваат во поминимална количина, меѓутоа во комбинација со мед и со лимон и млака вода. Млака на кај топла водичка, тогаш нема да направи никаков проблем на желудникот. Сега зборувам доколку не е нели некој органски проблем, доколку не е канцер на желудник, доколку не е чир на желудник. Значи во општа ситуација кај што имаме само проблем, еве да речеме нели гастрит ако имаме или доколку имаме хеликобактер. Тогаш дури ѓумбирот делува поволно на бактеријата која што се создала во желудникот. Медот морам исто сега да го напоменам, затоа што делува нели прво антиинфламаторно, антивирусно, антибактериски, антигабично. Секогаш во комбинација во било кој дел од денот треба да го вметнеме како намерник, затоа што е практично природен лек и навистина лекува и е храна која што многу често знам да кажам нема рок на траење. Само таквата храна, да, дефинитивно, може да се зашеќери, меѓутоа кога ќе оставите во топла вода, веднаш станува нели течна текстурата, односно е пак течен мед. Понатаму треба да се внимавам на јас многу често знам да кажам дека доколку сакате да превенирате вирус настинка, немојте да бидете прости во начинот на исхрана. Односно, што тоа значи? Немојте да се задоволувате со една боја на трпезата. Значи, чинијата наша треба да биде разновидна, односно разнобојна. Што тоа значи? Дека треба да има нели портокалова, црвена, зелена, жолта, секаква боја во една чинија која конзумираме оброк. Не може тоа да биде само нели една чинија граф или така да изедете таа чинија граф без да имате додаток на салата во истата. Ниме го спомнавте спанаќот. Така, сега Очекував дека во прва линија ќе го кажете. Тие се значи влегува во спанаќот во комбинација со оние зелени зеленчуци како што е брокулата, исто морам да напоменам како инфламатор. Зелените зеленчуци се мешаат секако, меѓутоа нели во сирова форма е подобро доколку ги измешат отколку термички обработени. Спанаќот нели е добар како сиров да се исконзумира, меѓутоа е добар нели како оброк, како ручек, да биде како нели манџичка од спанаќ или потпечена тава со спанаќ, додека брокулата се конзумира повеќе почесто во сирова форма, зачината само со маслиново масло и со лимонов сок, може да е малку, некоја 2-3 минути само обарена, односно избланширана и така да биде исконзумирана. Пожелно е брокулата се додава нели во супите, меѓутоа најдобре е кога се конзумира сирова, тогаш се искористуваат сите нејзини оние хранливи придобивки, односно нутритивната вредност е тогаш полна. Морам да напоменам дека освен храната и намирниците кои што допринесуваат за добар имун систем, односно делуваат антиинфламаторно, дека многу важен е и квалитетниот сон.
многу е важна физичката активност, односно прошетката. Некако Без се разлика бориме, дали се сте бориме со Точно. време, се бориме без за разлика такво дали нешто, сте да. нели болни во моментот или не сте, практикувајте квалитетен и здрав сон, практикувајте нели добри здрави хранливи навики, меѓутоа една прошетка во текот на денот. Никому сметам дека не му се одзема премногу од животот, односно животните навики, доколку половина до 1 час во текот на денот испешаче релаксирано, не да брзате до некаде да отидете пешки, да сте нели ослободени од било каква врска, релаксирано да направите една прошетка. Маслата исто така треба да бидат вклучени при инфламација на организмот. Кои се тие масла? Растителното масло од лен е многу добар антиоксиданс, понатаму растителното масло од тиква, кое што изобилува со цинк, кој што е исто така добар антиоксиданс, односно силен антиоксиданс, и маслиновото масло, кое што треба да биде уклучено во секојдневниот начин на исхрана кај еден човек. И сега сакам да го заокружиме разговорот со тоа што секогаш нели сутрото денот почнува. И ако го препорачавте ѓумбирот, препорачавте медот, препорачавте лимон, дали е таа комбинацијата со која што треба да го започнеме утрото и самата комбинација како комбинација е јака, дали треба малку да се разреди или не? Морам да напоменам дека и пробиотиците се многу важни, да играат важна улога, како кога сте нели настинати како ладниот кефир или јогурт, меѓутоа луѓе кои што од оправдана причина не можат да ги конзумираат овие, има алтернативна замена за истите. Тука влегува морковот, киселата зелка и комбухата. И сега кога ме прашувате наутро што треба, јас утро го почнав со една чаша комбуха, например. Значи, е релевантно тоа што го имате дома во моментот, треба да го исконзумирате, меѓутоа тоа да биде нели здрав хранлив напиток. Да, медот, ѓумбирот, циметот, куркумата, значи се сосема добар хранлив напиток да го започнете така денот, меѓутоа моја препорака да не одите на долги стази. Значи, доколку пиете 3 дена пиете мед, ѓумбир, млака водичка и лимон, понатаму сменете. Пиете млака вода, куркума, бибер. Значи многу добро исто куркумата со биберот, многу добро антиинфламаторно дејство, меѓутоа и многу добар нели имуностимулатор. Менувајте ги овие напитоци, а верувајте дека сега ние немаме време, можам да јас да набројам повеќе од 20 на такви напитоци со кои што би требало да го започнете утрото. Благодарам за гостувањето денеска. Ќе имаме уште многу средби за кои што ќе зборуваме и за останатите.